Неочекувано на завршните зборови обвинителката Вилма Русковска рече дека направила измена во обвинението за организаторите на настаните од 27 април 2017 година. Русковска на самиот крај реши да го збогати обвинението со измените со кои вели дека поранешните министри Миле Јанакиевски и Спиро Ристовски ги организирале протестите, чија цел била по секоја цена да се спречи изборот на нов претседател на собранието. Русковска во завршните зборови рече дека по насока на поранешниот премиер, тие биле организатори на протестите, а не како досега дека само контактирале со општинските комитети. А тие измени се направија затоа што произлегоа од главната расправа, односно од одбраната на обвинетите. Има неспорни докази дека тие од првиот момент се едни од главните организатори на протестите за заедничка Македонија. Одбраната не се согласи со обвинителката дека ова се мали измени во обвинението. Адвокатите сметаат дека обвинетите немале можност да се изјаснат во однос на новите тврдења на обвинителството. Одбраната со своите докази успеа да докаже дека оние дејствија кои што им ги ставаа на товар се досега, дека ги сториле, со што наводно и го сториле ова кривично дело, паднаа во вода. Сите тие пропаднаа и затоа сега обвинителството оди со сосема нови дејствија во однос на кои одбраната досега ниту се произнела, ниту во тој дел понудила свои докази. Завршните зборови на адвокатите и обвинетите судот ги одложи за 6 и 12 јули.